Во Луксембург од 13 до 17 септември ќе се одржи Европското првенство во пинг-понг за мажи и жени, на кој ќе настапи и репрезентацијата на Македонија. Македонската машка селекција е пријавена и ќе настапи во поединечна и во екипна конкуренција. Од утре почнува Европското првенство во Луксембург, каде што ќе настапи нашата селекција и во машка и во женска конкуренција. Македонија ќе биде, за машка конкуренција ќе ви кажам, во групата со Шкотска, Норвешка, Велс, Босна и Херцеговина, Косово и Македонија, така да имаме шанси да направиме некој успех, бидејќи најквалитетното е отидено во Македонија, значи од Македонија во Луксембург, така да се надеваме дека во оваа група можеме да бидеме први или втори. Интересно за јавноста е тоа дека Петар е влезен во историјата на македонскиот пинг-понг на сите времиња како најмлад сениорски првак и во историјата на штипскиот пинг-понг како единствен играч од Штип кој е сениорски шампион бил до сега. Покрај Петар Костовски, кој е единствен штипјанец, за селекцијата на Македонија во екипна конкуренција ќе настапат уште и Кристијан Станојковски, Сашо Стојановски и Живко Апостоловски.